Ледени суши, митски поплави, катастрофални урагани и тајфуни, повлечени глечери, топење на поларниот мраз. Научниците велат дека овие појави стануваат се почести, поинтензивни и се одвиваат со алармантна брзина. Сушата во Кенија го десеткуваше добитокот и жетвата. Стана неподносливо. Нема храна, немаме вода. Исто како да немаме иднина. Во Бразил пак проблемот е премногу вода. Од поројните дождови лани загинаа десетина и илјадници останаа без покрив над главата. Моите родители тука живеат веќе 58 години и досега немаат видено вакви дождови. Од Алјаска до Швајцарија и Аргентина глечерите се намалуваат. На двата пола е забележено топење на мразот и тоа како што велат научниците со алармантно темпо, загрузувајќи го обстанокот на животинскиот свет. Поради пораст на нивото на водените површини, со тек на време ќе се менува и границата меѓу копното и водата. Дебатата за тоа дали човечките активности одвоено имаат влијание на климатските промени и натаму трае. Но повеќето научници за главен предизвикувач го сметаат јаглерод диоксидот од согорувањето на фосилните горива. Без оглед на причините, велат експертите, трошоците како резултат на затоплената планета ќе бидат високи, особено за најсиромашните земји. Многобројните предупредувања и неодамнешните настани треба допрва да потикнат координиран глобален напор за справување со климатските промени, вели поранешниот американски подпредседател Ал Гор, кој доби Нобелова награда за мир за вртење на вниманието на овој проблем. It is up to us to hear those warnings. Од нас зависи дали ќе реагираме на предупредувањата и преземеме соодветни чекори за да спречиме штета. Имаме се што ни е потребно да реагираме, освен можеби политичка волја. Токму политичката волја со сигурност ќе биде тестирана на престојната конференција за климатските промени во Копенхаген.